Рано утрово во Делчево гореше комбе. Подметнувачот на пожарот е 62-годишната НД, која, како што дознава телевизија Стар, поради долготрени семени недоразбирања со семејството на низиниот девер, го пожарила неговото возило. Инцидентот се случил рано утринава околу 3 часот и 45 минути. Интересен е фактот што подметнувачот на огнот само го пријавила случајот во Делчевската полиција, представувајќи се како случај минувач. Пред полицајците го опишала настанот дека прво видела оган, па потем слушнала експлозија и опожарување на комбето од неговата задна страна. Сепак, околните надзорни камери ги откриле нејзините пиромански намери. Делчевчанката, која повикала и пожарникари, е приведена. Примена дојава во 03 часот и 45 минути на запалено патничко моторно возило комбе на улица Булевар Македонија. Од наша страна интервинирано со едно противпожарно возило и тројца пожарникари. По пристигнување на лице место, а возилото беше зафатено во задниот дел и со гасење со еден противпожарен апарат, пожарот за кратко време беше локализиран, а потоа и целосно угаснат. Противсторителот по разгледување на случајот од полицијата најавија дека ќе биде превземен соодветен поднесок.